Првично, тоа е ваша констатација дека тој семафор фамозен е 10 пати поскапо набавен и јас не коментирам коментари од јавноста, јас ќе дадам свое точно, прецизно видување на работите. Општина Куманово работи активно на два капитални проекта. Едниот е реконструкција на старата спортска сала, која што беше оставена на забот на времето, распродавана во изминатиот период и конечно општината успе да ја врати назад. Направивме проект согласно кој го работеше еминентна фирма Генг од Скопје за реконструкција. Цените за комплетна реконструкција согласно предмер пресметките од 2018 година се некаде над 6,5 милиони евра. До денеска општината има потрошено помалку од 2 милиони евра и над 80 проценти веќе е завршена работата. Оставам на јавноста да процени дали има простор за било каква манипулација. Тоа што одредени квази новинари по нарачка го изнесоа во јавноста, испинуваа информации дека е набавен семафор, а всушност е набавен цел комплет систем за медија сервис. Тоа како што се прави во сите современи држави, тоа е веќе нешто друго. Семафорот кој што ќе се вгради во нашата спортска сала, кој што емитува резултат со сите услуги чини 950.000 денари. Мултимедијалниот четворостран семафор, кој што веќе е вграден, инсталиран со придружна и дополнителна опрема, чини 10 милиони и 500 илјади денари, а еве оставам на вас новинарите, ист таков има во салата Борис Трајковски, во салата во населба Аеродром, проверете колку истиот таму чини. Според мои информации, најмалку два до три пати поскапо од цената за која што овој семафор е набавен, ако истиот е согласно сите ФИБА стандарди со комплетна пратечка опрема. На самиот семафор е инсталирана платформа со тежина од приближно 2 тона, со пристапни скали, со анализи на статика на објектот. И верувам барем дека сериозните медиуми нема да потпаднат на вакви шпекулации. Каде тоа вие како медиум се позиционирате, бидејќи меѓу првите ги објавивте овие информации, врз база на шпекулации, тоа е веќе ваша работа.